Студентите заедно со воспитувачите во детската градинка Цветови имаа заедничка активност за дечињата. Активноста се состоеше од вежба за дечињата кои работеа комбинирано и со својот учител и со студентите од Факултетот за образовни науки при УГД. Учителката Јасмина Кукушева од детската градинка Цветови е задоволна од организацијата и од студентите на Факултетот за образовни науки. Пре извесно време работиме по програмата Ран детски развој, каде што активностите се поделени по домени. Но кај оваа возраст не може да се каже дека со оваа активност ќе се постигне цел од некој домен, туку ова беше една комбинација, едно така убаво, пријатно пролетни активности кои претходно со студентките ги направија. Видовме дека кај децата дојдоа, имаа добар одзив. Студентите пак исто така беа задоволни од соработката. Тие биле активно вклучени во целата работа веќе извесно време. Тука сме веќе, ова ни е втора недела. Јас сум многу задоволна од начинот на кој комунициравме со децата, начинот на кој бевме прифатени од страна на учителките и од страна на децата, од тоа како тие беа активни, како учествуваа во нашите активности. Многу брзо ни помина времето и ова е, верувам, огромно искуство за сите нас и ќе ни служи многу во иднина. Оваа активност е метод која им помага на дечињата во нивниот ран детски развој. Денес тие интерактивно учеа за чајот. Преку игра, песна и раскажување на приказни им се доближи приказната за чајот и за неговото дејство. Па за оваа активност не се подготвувавме многу време, се потрудивме да биде на ниво. Сите дадовме по некоја идеја, придонесовме за активноста да ја реализираме ете вака како што ја реализиравме. Се надевам дека сите присутни гости беа задоволни. Координатор на оваа активност беше доцент доктор Кирил Барбареев од Факултетот за образовни науки, кој заедно со студентите и наставниците го реализираше овој проект. Целта на ваквите вежби е сите инволвирани страни да научат понешто за процесот на воспитание и образование на децата во раната детска возраст. На активноста присуствуваа и други професори и асистенти од Факултетот за образовни науки, кои имаа можност да ги видат реакциите на децата и начинот на работа на студентите и учителите.